Како поранешен градоначалник во два мандати, префрлувањето на вината на другите во предновогодишна пресконференција го сметаме за непристојно оправдување за вашето работење, се вели во писмениот допис испратен до медиумите, а како реакција на обвинувањата што претходниот градоначалник Димитровски ги упатува кон своите довчерашни соработници. Звучи нелогично во ист текст да зборувате за хајка против раководните структури во општината, а истовремено и за нивна неспособност, некреативност и немање проекти. Всушност, зборувате за раководители што вие ги поставивте, за администрација што ја наследивме од вас. Дали новите поставени правила за работа и почитувањето на законите некому не му одговараат? Дали отворено ја наметнувате потребата од нивна смена? Ние веруваме во вашиот тим, на секого подеднакво давајќи му можност да придонесе во градењето администрација која ќе се темели на професионализам и знаење, на тимска работа, која пред се ќе има континуитет и ќе биде без партиски обележја. Факт е дека во вашето работење оставивте многу долгови, кредити и позајмици, кои секојдневно ги сервисираме. Ние имаме доверба во професионалноста на институциите и сакаме мирољубиво и човечки да ги решиме сите прашања што се од јавен интерес. Сакаме да и порачаме на јавноста дека отворено се бориме против корупцијата и лукративните намери во работењето на општината и дека интересот на граѓаните ни е пред се. Се вели во писмената реакција од кабинетот на градоначалникот Николчо Илиев, а како одговор на пресконференцијата на неговиот претходник Димитровски.